Сагата на Младинскиот културен центар не мирува, па гласот на младите сили понатаму силно ичи кон надлежните. Правдината и борбата за правичност дефинитивно и понатаму продолжува, а очигледно нема ниту да пристане, се додека нема да се добие целосно разрешување околу целиот случај за поставување на новиот ВД директор на МКЦ, како и за намалувањето на целиот буџет. Нова тема во продолжение ќе зборуваме со Мартин, кој е дел од движењето на сите за МКЦ. За почеток ќе ти заблагодарам за извојното време. Можеме ли да на почеток ги пренесеме сите оние впечатоци, емоции кои што тебе те поврзуваат за МКЦ, зашто деновиве, неделиве страстно реагирате токму со сите оние организирани протести пред Младинскиот културен центар? Па, МКЦ за многу млади, како јас исто така, нели, што ја обожаваме алтернативната музичка сцена, кој што сме пораснале со нејзе, голем дел од тоа растење со таа сцена се случило баш во МКЦ. Бидејќи, многу од тие локали кои што порано дозволуваат таква музика да се свири и алтернативна уметност да се шири, се затворија во последните 15 на години и МКЦ остана како, тоа често се спомнува на медиумите во последните 2 недели, но вистина е така, последен светилник или бастион на македонската алтернативна култура. И за мене МКЦ секогаш бил храм и дом за тоа. Место каде што младите луѓе не мора да глумат некого, туку доаѓаат да бидат себе си и да уживаат во тоа што го сакаат. Конкретно, вие напоменавте дека сте музичар. Што е она што ве врзува со сите оние настапи, концерти што сте ги имале овде? Па, уште, мислам, таа врска почнува веројатно уште кога бев многу мал, кога дојдов на првата свирка во МКЦ и што тогаш ги гледав тие како свират, не ни можев да замислам дека јас би бил таму на истите сцени, но од сите свирки кои што сум ги имал во мојот живот, 90% се во МКЦ, бидејќи МКЦ секогаш ни дава шанса на младите да се изразиме. Не знам, врската со МКЦ ми е така некако многу искрен, има многу љубов, зашто не е само сцените што имаат многу убав карактер, зашто таму свиреле големи великани на музичката сцена, не само во Македонија, туку и на цел Балкан и во Европа, туку и публиката што оди во МКЦ е навистина многу убава за комуницирање со нејзи и за споделување убави спомени со нејзи. Ако се согласиме дека младите треба да бидат силата на една држава, што мислите вие колку нашите власти имаат слух за вас и за сите оние барања кои што ги упативте преку протестот пред МКЦ и пред град Скопје? Па, не знам, мислам, обично надлежните не ги пратат баш младите. Мислам, лесно е да речеш и не знаеш што зборуваат млади си се тај. Вистина е дека некои од овие случувања се малку и тешки за нас да ги протолкуваме, бидејќи сепак се работи за високи политики, но не знам, мислам нека баш тоа што рековте, не МКЦ, можам да го поврзам со тоа дека МКЦ било место за кое што давало глас на младите, другите надлежни не даваат баш глас на младите и ние фактички се бориме за своето место, каде што не сме подложни на таа политизација, не сме подложни на се ова што го правиме да е ставено низ призма на мора да има заработка од тоа и мора да има некој голем бенефит политички и паричен. Не, МКЦ ни дава да бидеме себе си. А дали воопшто сте разочарани од целото политизирање во културата и во животот на младите? Па, мислам, разочарани може би силен збор. Веројатно, очекувано е нормално политиката во сите сфери на животот, но разочарани сме од фактот дека не сме оставени на мира да си ја работиме нашата работа. Од самата политизација не можам да кажам дека сме разочарани, колку што сме, бидејќи тоа е сепак дел од животот, но револтирани сме дека е дојдено до овој степен.
Мора да има делумна политика секаде, но фактот што е дојдено до овој степен на малверзација и на злоупотреба на младите е тоа што на нас не смета. Кој е вашиот став за обвинувањата, токму кои што доаѓаат од страна на градоначалничката Даниела Арсовска, која истакна дека постојат нечисти сметки во менаџирањето на претходниот ВД директор, и дали мислите дека ова е само штедна политичка игра или борба во користа на младите, како што таа вели, и се разбира борба за правичноста конечно да излезе на површина во Македонија? Па не знам искрено да ви кажам. Мислам МКЦ, самиот програмски колегиум на МКЦ излезе на прес за да одговори на овие прашања. Искрено јас верувам на нивните одговори, но сепак јас го почитувам МКЦ и сум било соработка со програмскиот колегиум и не можам да кажам со сигурност ништо, бидејќи верувам на МКЦ како институција, верувам на МКЦ како место за младелачка експресија, но обвинувањата што градоначалничката ги даде искрено не се тема на нашето движење, бидејќи тоа е однос помеѓу МКЦ и град Скопје. Ние сме тука да изразиме незадоволството со неправично постапување во однос на МКЦ. Без разлика дали обвинувањата имаат место или нешто, јас лично нема да коментирам за тоа, зашто не сум доволно запознаен со тие комплексни односи меѓу град Скопје и МКЦ. Сепак фактот е дека буџетот е намален и фактот е дека треба да се спроведе тој конкурс за директор и дека треба да се остави програмскиот колегиум да се работи својата работа, која што последниве 14 години ја работим на многу високо ниво. Најавивте дека движењето Сите за МКЦ често ќе биде на протести се додека не се добие реална и правна разврска за случајот со новиот ВД директор, па мене ме интересира, а јавноста ја интересира, кои се вашите следни чекори? Па за сега следните чекори не се прилично матни, не знаеме што ќе правиме. Мислам, сакаме да видиме исто така и претходниот ВД директор Ванчо Богоев како ќе се изрази за цела оваа ситуација. Нашата мисија ќе продолжи да биде ширење на љубов за МКЦ и споделување на петицијата и за враќање на автономност на МКЦ и за зголемување на буџетот. Генерално се уште ќе ставаме светло на тој проблем. Тоа е нашата мисија уште од старт и уште од првиот собир кој што беше организиран од нешто неформално здружение Гола планина и нашите пријатели, и таа мисија ќе остане, а за следни конкретни чекори останува да видиме во следниве неколку дена што ќе биде. Гласот на младите дефинитивно треба да биде приоритет во секоја една држава, за секоја една власт, а мене ме интересира конкретно дали имате некоја порака до надлежните. Па, искрено пораката ми е, можеби најсоодветна порака би била која ќе има настан во МКЦ за дојдат да го видат, бидејќи МКЦ не е само едно место за искачанки, за дружење и за ширење на некоја бош култура, туку е место на вистина каде што се развива новите бранови на македонската култура, не само алтернативна, туку еден куп луѓе што на вистина шират македонската борба и она што направи нас, македонци луѓе и тука што живееме на ова тло, не на национално ниво, туку едноставно на теа делиме истата историја, ги делиме истите тешкоти, делиме истиот простор, живееме го дишеме истиот лош загаден воздух и сме споени со таа со тој некој порив да се изразиме на начин кој што е соодветен на овој простор на кој што живееме. И тој начин дефинитивно е спроведен можеби најмногу во МКЦ. Тој начин најмногу луѓе го пронаоѓаат во МКЦ. И затоа им посочувам на тие функционери можеби да дојдат да го посетат МКЦ и да видат всушност која борба се води во МКЦ за македонската култура.